И без ребаланс на буџетот пари за предвремени парламентарни избори ќе има, рече министерот за финансии Драган Тевдовски, кој го образложи предлогот за ребаланс на буџетот за 2018 доставен до собранието. Во него рече не биле предвидени пари за предвремени избори. Вели имале разработено сценарија како да се финансираат изборите ако дојде до нив и како државата да ги исплатја средствата и во 2019, бидејќи ако има избори собранието се распушта и не може да гласа ниту за ребалансот ниту за буџетот за догодина, со што се оневозможува постапката за прекројување на државната каса. Министерот не кажа како би обезбедиле пари во случај да се одржат изборите до крајот на годинава. Околу изборите постои начин, значи тие да се финансираат преку, значи дури да нема ребаланс, до сега имало предвремени избори, значи тие обично се обезбедувале преку функции на држава и тоа нема да биде никаков проблем. Значи овој ребаланс е подготвен за варијанта доколку нема избори, но ако има избори, апсолутно ние ќе обезбедиме средства за реализација на изборите, бидејќи имало и многу други случаи каде што имало предвремени избори. Парите предвидени за гасификација и изградбата на клиничкиот центар во Скопје, со ребалансот што го усвои владата на синоќешната седница ќе се префрла за други ставки, додава Тевдовски. Вели со ребалансот пари се одвоени за исплата на долгови што ги имаат општините и здравствениот систем. Со пренамена на неискористените средства предвидено е 198 милиони денари да одат за финансирање на политички партии и истражувачки центри. Според министерот, пренамената на средства за фондот за пензиско и здравствено осигурување не укажува на загрозена исплата на пензиите и осигурувањата. Инаку според извештајот на ревизорите, фондот за пензиско незаконски потрошил 30.000 евра во кафеани во текот на 2017. Во однос на пензиите, тие ќе бидат во секоја варијанта целосно и навремено исплаќани. Тие, значи, нема никаква дилема дека ние стоиме за тоа дека пензиите се приоритет и тие мора да бидат исплатени. Во меѓувреме, иако државата на голема врата се задолжува, пари за капитални инвестиции не остануваат. Алфа го праша министерот каде завршуваат парите со оглед на фактот дека нема капитални инвестиции. Сведоци сме дека државата изминатиот период се задолжува, а нема некое големо раздвижување кај капиталните инвестиции. Каде завршуваат сите тие пари? Значи, имаме буџет кој што е изгласан од страна на собранието. Сега, јас би кажал дека ако ги гледате податоците за јавниот долг, ќе видите дека 2017 година е прва година после една декада во која што јавниот долг е намален како процент на БДП. Исто така, важно е да се истакне дека таа динамика на задолжување која што беше многу силна од 2008 до 2016 година, практично ние стопиравме и тој курс на задолжување кој што постоеше, посебно за непродуктивни проекти, сега такво нешто не постои. Инаку со ребалансот приходите се намалени за 1 милиарда денари, а трошоците за 1,2 милиарда денари. Според собранискиот деловник, кога се расправа за буџет, собранието не држи седници, туку работат Комисијата за финансирање и буџет и Законодавно-правната комисија. Според деловникот, целата процедура за носење на буџетот треба да заврши за 20 дена.